сте учили за планетите? Дали знаевте дека постојат бесконечен број на галаксии, но ние живееме во галаксијата наречена Млечен пат? Во нашиот сончев систем постојат 8 планети: Меркур, Венера, Земја, Марс, Јупитер, Сатурн, Уран и Нептун. Има 8 планети и тие се вртат околу Сонцето. Искрата планета до Сонцето е Меркур. Карпите на Марс се црвени и токму поради тоа таа е наречена Црвената планета. Венера е најжешката планета и единствената планета после Земјата која што има атмосфера. Земјата е планетата на која живееме. Земјата е направена од карпи и единствената планета каде што водата е течна. Останатите планети се или премногу ладни или премногу жешки. Месечината е топка од карпи која што се врти околу Земјата. Јупитер е најголемата планета во соларниот систем. Јупитер на 22 месечини. Сатурн е позната по прстените составени од мраз и прашина. Уран ја нарекуваат гасовитиот джин. Нептун е најоддалечената планета од Сонцето и е еден од четирите гасовити джинови во нашата галаксија. Плутон е позната како џуџестата планета. Благодарам што гледавте. Чао!